Почитувани претставници на медиумите, добар ден. Веќе трета година по ред ја спроведуваме кампањата за пријавување на огнови на отворено на бесплатниот телефон 193 и согласно добиените информации, досега оваа кампања бележи одлични резултати. Како што знаете, палењето на огнови на отворено е забрането со закон и ваквата појава најчесто е последица на несоодветно однесување на одредени граѓани, меѓутоа за некои граѓани ова е и единствен начин за затоплување во овие студени зимски денови, особено за граѓаните кои што немаат соодветно сместување. Она што претставува најголем проблем во ваквите случаеви е тоа дека во овие огнови најчесто се гори пластика, се гори гума, се горат неквалитетни дрва и слично, и овие се ствари кои што исклучително штетно влијаат во загадувањето на воздухот. Веќе трета година по ред одговорно му пристапуваме на овој проблем и морам да напоменам дека само сите заедно можеме да ги спречиме ваквите појави, а со тоа да го намалиме и загадувањето на амбиенталниот воздух. Настрана од ова, истовремено водиме грижа да им помогнеме и на оние граѓани на кои што помошта им е најпотребна. Град Скопје заедно со Инспекторатот на град Скопје, противпожарната бригада, а во соработка со Министерството за внатрешни работи, Министерството за труд и социјала, како и Црвениот крст, организира мешани тимови кои работат 24 часа, а се со цел да се бориме против палењето на огновите на отворено. Би сакал да напоменам дека само во текот на оваа календарска година во бројот 193 до овој момент се пријавени 273 огнови на отворено. За споредба, минатата 2018 година беа пријавени 251 оган на отворено, а 2017, кога ја почнавме кампањата, значи календарската година до декември, беа пријавени околу 56 огнови на отворено и ова само кажува дека од година до година расте бројот и расте совеста на самите граѓани за пријавување на огнови на отворено. Токму од тие причини уште еднаш ги повикуваме сите граѓани активно да се вклучат во оваа борба и сите случаи за палење на огнови на отворено да ги пријават во бројот кој што го гледате позади мене, а тоа е бројот 193, затоа што тој е најбрзиот и најефикасниот начин за пријавување. Овој број е број на противпожарна единица, а таа е единствената служба која што има брз и проверен систем за брза реакција, да ги покренува сите потребни служби и мешаните тимови да искочат навремено на терен и да дејствуваат. Дежурните екипи ќе ги процесуираат сите пријави, односно сите огнови ќе бидат изгасени, а нашите сограѓани кои ги палат огновите заради затоплување ќе бидат сместени во еден од нашите згрижувачки центри. Би сакал да ги замолам сите граѓани, ваквите појави, наместо да ги објават на Facebook или на нивните социјални мрежи, истите да ги пријават исклучително на бројот 193. Природата на оваа работа е таква што тимовите кои што ги организираме можат да работат ефикасно само доколку се реагира брзо, а единствениот и проверениот начин е преку јавување на телефонот 193, се останато е никако губење време. Оваа кампања, заедно со кампањата за палење на стрништа која што имавме пред неизвестно време, односно палењето на остатоците од берба, како и кампањата за чистење на оџаците во домаќинствата, се едни од најважните кампањи во подигање на свеста на граѓаните во борбата против аерозагадувањето. Затоа ги повикувам сите граѓани активно да се вклучат во овие кампањи, од причина што само заедно, со здружени сили може да успееме да се избориме за почист воздух во нашиот град. Благодарам.